Битола до крајот на оваа година треба да добие полигон за обука и полагање на практичен тест на идните возачи, кои за таа потреба мора да одат во Прилеп и Ресен, најавија од Сообраќајниот испитен центар од Битола. Телевизија Мега неофицијално дознава дека полигонот за возачи наскоро ќе биде пуштен во употреба од страна на Автошкола од Битола и истиот ќе се наоѓа во непосредна близина на селото Поешево, кое се наоѓа на 5 километри од Битола, каде веќе е изграден полигонот за обука и полагање возачки испит. Во самата апликација ние зедовме обврска и мислиме дека исполнивме се за Битола да добие полигон. Чекаме за властиве да позитивна одлука дадат кон нашата иницијатива. Има и неколку други приватни иницијативи кои ги поддржуваме и ние го држиме зборот дека сме тука и сигурни сме дека до крајот на годината заедно со градските власти, пошто оваа одлука не зависи само од Ауто Македонија, знаете, тие одлуки што се носат во неколку министерства и во самата општина, дека ќе ги добиеме како препорака и битолчани најпосле ќе го добијат полигон кај што ќе може да ја завршат својата обука на највисоко ниво. Битола веќе 3 години е оставена без полигон за обука и полагање возачки испити. Стариот полигон на паркингот кај спортската сала Младост уште во 2013 година се забрани за употреба, откако Секторот за управно-надзорни работи при Министерството за внатрешни работи констатира дека не ги исполнува пропишаните стандарди. Од тогаш па наваму испитните центри немаат каде да го одржуваат практичниот дел од испитот, па кандидатите се упатуваат да полагаат на полигоните во соседните градови Прилеп или Ресен.